Драги Прилепчани, ова позади мене е Мариово. 1038 квадратни километри, тотално заборавени од сите досегашни власти. Препуштено е само на себе, без поголеми инвестиции, освен малата реконструкција на патот, со што се овозможи поголема, полесна и побрза кражба на рудните богатства. Една година како советници во Советот на општина Прилеп се бориме за било каква инвестиција што ќе ја врати надежта во овој крај. Имаме готов план за изградба на високонапонска фотоволтаична централа, изградена на соодветно земјиште, што целосно ќе ги задоволи потребите на општинските органи, како и сите јавни претпријатија. Вишокот ќе се дистрибуира кон индустријата.